Македонци во Канада, кои одлучиле за време Првата светска војна да се борат за Канада, загрижени за своите кои се останати во татковината. И сите тие мора да дадат една декларација дека се прво верни на англискиот крал, бидејќи во тоа време Канада сѐ уште, војската на Канада е во рамките на Обединетото кралство. И меѓу другото, тие треба да кажат, да потврдат за своето име, адреса каде живеат, каде се родени. И еве во овој случај, некој си Димитров Џон или Јане, вели, place of birth или место на раѓање, Македонија, Турција. И кај сите изјавите се дека се родени во Македонија, некои Македонија само ставаат, некои Македонија Турција, некои Македонија Европа. И ова е од 1917 година. Значи, ова е доброволци под воен акт од 1917 година. Потоа кажува дека е женет, религија дека е грчки католик, професија вработен, потоа кој му е следен во семејството, нели? Тој, бидејќи е женет, ја ставува сопругата, која се вика Султана Димитров, тоа му е сопругата. Каде таа живее? Таа живее во Костур, Македонија, Турција. Ау, во Костур живее. И сето ова се случува во Торонто, Онтарио, на датата ноември 27, 1917 година. И потоа тоа пред нотар се потврдува, се потпишува и даваат верност на англискиот крал и право да војуваат во Европа. Ова тука бројка е 77-мина кои војувале за Канада и кај за сите може да се види кој каде е роден. Некој, на пример, како во овој случај, следниот во неговото семејство како наследник го дава неговата мајка, бидејќи сигурно некој помлад кој не е сѐ уште женет. И за него место на раѓање пишува, и тоа тука е со рака допишувано, не е, значи, на машина за пишување, пишува Маседонија. Тоа отворено, тоа се гледа убаво. Тешко се чита точно во кое место, и има некое село кое не е многу читко. Да видиме некој што, еве друг, на пример, Македонија. Андриев Крис и пишува место на, прашува населба, град или држава каде што е роден и пишува Македонија. Во времето, значи, зборуваме за 17-та година, кога нема македонска држава. Продолжи на истата состојба во истото време, за време Првата светска војна има македонци кои во американската војска војуваат во Европа. И еден интересен податок кој го најдов, кај американците, покрај сите овие податоци што се бараат како во Канада, тие прашуваат и дали сте служеле во странска војска. И интересен е фактот што само еден од тие македонци кои решиле да служат во американската војска, одговориле дека да, служеле во странска војска. И потоа следува подпрашањето во која странска војска. И одговорот е во македонската војска. Ќумур правеле таму во Источна Македонија, не биле задоволни од платите, од за колку им се купувале нивните производи. И Јане Сандански им рекол: „Од сега нема дрва, нема ќумур да произведувате.“ И Турците го бараат Јане Сандански да преговараат со него. И го молат да попушти да им дозволи на селаните колку толку да дозволат ќумур и дрва да се произведува, за да може да опстои турската економија. Македонци во канадската војска за време Првата светска војна јавувале дека се од Македонија. Податоците се наоѓаат на интернет страницата на ancestry.com во делот за Американска војна колекција од 1755 до 2006 година, или во оригиналот на англиски US Military Collection 1775 to 2006. Потоа се бира Првата светска војна и се впишува Македонија за бирање и под канадски војници од Првата светска војна, 14 до 18 година, има 63 примероци. И од кога тоа се избира, се појавуваат имињата на сите војници на седум страници. Во стварност има 61 доброволец, бидејќи едно лице, Џон Кук, се појавува два пати, додека едно лице, Уелдон Олтон Патон, воопшто не е од Македонија, иако се појавува во таа групација. За ова прво, накратко има објавувано и од страна на Душан Синадиновски од Детроит во утрински весник од 4 април 2008 година, каде тој, мислам дека беше под наслов „100 Македонци биле американски војници во Големата војна“, и во Македонски глас од 14 февруари 2008 година, „Македонски јенки во Првата светска војна“. Тука ќе опфатиме темата малку пошироко, со осврт кон сите посебно. Има некои писмени грешки во имињата на доброволците и местата од каде потекнуваат, но лесно може да се наследат грешките и да се претпостават вистинските имиња. Податоците се наоѓаат на потврдите, изјави или пријави каде се изнесени личните податоци на доброволецот, име и презиме, адреса на живеење, град или село, околија и држава на раѓање, име на најблискиот роднина, роднинска врска со лицето кое е именувано за најблисок роднина, адреса на најблискиот роднина, дата на раѓање, професија, брачна состојба и други податоци кои војската ги барала. Со изјава дека дадените податоци се точни и дека се согласува да служи во канадската прекуморска експедициска војска, како и заклетва дека верно ќе му служи на неговото височество кралот Џорџ Пети. И ако одиме според имињата, има Крис Андреев, Алекс Апостолидис, Константин Атанасов, Андониодис Атониасијан, Томас Бацис. Бацис, Томас Бали, Ник Делас, Милтиадес Колекас, Џон Крист, Елија или Илија Кристо, WM, тоа е Уилијам или Васил Христов, Гас Грекас, Стели Деметрен, Говен Демов, Џон Димитров, Џон Димитров, Томас Димитров, Данел Давитков. Коста Илиев, Васил Илиев, Крис Еванс, тоа се обично имиња и Иванови, кога ги впишуваат во Канада, одма ги англизираат на самиот влез во државата. Џеймс Ферис, Носо Фило, ако бил некој Филипов, на пример, веднаш му го крателе името во Фило, како што тоа го правеа и во Албанија. Гаст Џорџ, Луис Џорџ, Пит Џорџ, Пандо Георгиев, Грегори Грегориадес, Џорџ Грегори, Џон Гуман, Димитриос Илиопулос, Бога Илиу или Илиев, Стефанос Јоану, Лео Јан, Вани Џим, Петар Џонсон, Џон Динев, Џеймс Томас Курос, Вангел Крстев, Стеван Луис, Кристо Наум, Томас Ник, Васил Николов, Богоје Николов, Ристе Николов, Ѓорги Кестов, но тешко да се одгатне што пишува во оригиналот, Џорџ Сауф, Алек Стаков, Костас Тарпас, и така натаму. Во продолжеток на овие Македонци кои војувале за Канада, тоа е за англискиот крал, во Канадското собрание во Отава, на ѕидините има испишано почит кон канадските војници кои војувале низ светот и ги именува државите и годините каде што канадските војници војувале. Меѓу другото, токму за овој случај, не само поради тоа што имало Македонци, туку воопшто канадска војска што војувала, ја впишува и Македонија. Покрај државите како Грција, пишува дека војувале во Грција, во Македонија, во Франција и така натаму. Интересно што Македонија си останува на канадските ѕидини. Пописот на Канада, и тоа е на страницата www.ancestry.ca за Канада. И почнува од реден, на левата страна реден број, број на куќата, па името на попишаниот, потоа улицата, следува пол, машко или женско, дали е глава на куќата или е дете и така натаму. Потоа дали е во брачна состојба или е самец. Потоа кога е роден, година на раѓање. Следува Година на раѓање. Birthday, датум. Има birth year. Месец и датум и година. А, датата има и тука годината става, да. Потоа колку години е во овој момент на попишување. Потоа следува место на раѓање и еве сега, на пример, и Англија, Ирска, да. Така, за да видиме каде има, еве, Грција има, Турција има, Грција, Грција тука, Ирска, добре, да видиме каде се. Ирска, Македонија. Македонија. Еве, место на birthplace или место на раѓање, Македонија. Потоа, истиот човек го прашува која година емигрирал во Канада, 1910 година. Потоа прашува раса или племенска припадност и Macedonian. Потоа следува прашањето националност. Тука не, компјутер сигурно не го има обработено и тешко да го видиме моментално. А тоа може да на друго место што ќе каже, да, само кажува на сите националност, но неа, компјутерски нема обработено да го дава објаснувањето. Исто и за јазик, само кажува јазик. Но кога се гледа почисто, тогаш може да се определи точно бројноста на Значи, попис 911. 911, да. И ова е во Бритиш Колумбија, каде што и немало многу Македонци. Воглавном Македонците живееле во провинцијата Онтарио и Торонто и околината. Интересно е, навистина, на два пописни листа по 50 луѓе, сите попишани се Македонци. Што значи дека целото соседство биле Македонци. И обично, бидејќи ова се млади мажи, некои и тинејџери, кои типично печалбарски, отишле да спечалат и да праќаат пари во татковината на своето семејство. Живееле повеќемина, понекогаш и повеќе од 10 души во една куќа, спиеле на смени, едни готвеле, други чистеле, трети спиеле, четврти на работа биле и после се менувале за поевтино да поминат, за да можат повеќе пари да спечалат. Мнозинството од нив работеле по кланиците во Торонто и околината, некои работеле на каналот што ги поврзува големите езера во Јужно Онтарио, како, на пример, езерото Онтарио, Мичиген, Симко и така натаму. И дури еден има во санаториум, кој се изјаснил како Македонец и дека зборува македонски јазик. Попишани се или запишани се после тие од Исланд, така да и за Македонците продолжува дека се по националност од Исланд. Од Исланд. Бидејќи тоа грешка попишувачот ја продолжува. Најдеме некаде што пишува македонски јазик, за да, некаде пишува македонски јазик, меѓутоа само буквата М ја става, на пример, да, исто како пишува некаде бугарски јазик, само буквата Б ја става. Ќе најдеме, еве, ова е во провинцијата Онтарио, пак 1911 година. Во овој случај, место на раѓање, Македонија, потоа, националност, не националност, туку етничка припадност, раса или, да, Македонец, потоа националност, пак не кажува, меѓутоа веќе да го прошириме малку, да видиме. Не. Но кај него пишува Македонец, тука пишува Macedonian. И јазикот, еве, чисто се гледа, македонски јазик, кај да го зголемиме, тука ќе може да зголемиме. Еве. Еве. Еве тука. Само пишува language или јазик, меѓутоа читко се гледа Macedonian, Macedonian. Дека пишува. Иако компјутерот не го менува тоа, еве и другите јазици, само ова изгледа тука англиски, само пишува јазик, јазик, но не го компјутеризира точно во името. Тоа е, значи, пак во провинцијата Онтарио, Торонто Јужно, под општина број 6, каде што сите 50 души попишани се, еве, родени Македонија, еве, пак, не, еве, Македонија, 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 сите се родени во Македонија. 50 души. Е, сега тука кај овие, под Turkish. Етничка припадност, сите пак се изјаснени дека се Македонци, меѓутоа тоа е прецртано, како што може да се види со прецртано, и одозгора е допишано Турска. Турска. Тука е токму чудно. За етничка припадност, етничката припадност е прецртана и одозгоре е впишано турска, што не е читко тука, но се гледа кога се зголемува многу, додека за националноста останува македонска. Еве, секаде Macedonian, Macedonian, Macedon, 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 кај сите нив. За јазикот, language, напишано е да кај сите М, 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 значи само М некаде, мак, М, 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 буквата М за сите, означувајќи дека го зборуваат македонскиот јазик. За тие што истражуваат, може да го најдат на www.ancestry.ca за Канада, коса линија interactive, коса линија 8947, коса линија E082, долна линија E002027860, коса линија 6370332, прашалник, BACKURI, латиница, равно, знакот и, SSRC, и се гледа до крајот. Треба да се биде претплатник за да се влезе во страницата, меѓутоа истражувањето навистина се исплати. А има уште еден интересен податок околу пописите. Во американскиот попис од 1930 година, тие поставуваат прашање за јазикот само за тие кои не се родени во Америка. Во овој случај, интересно е што двојца сопружници, маж и жена, изјавуваат дека мажот е роден во Македонија, додека неговата сопруга изјавува дека е родена во Бугарија. И тогаш, штом се родени надвор од Америка, треба да кажат, да одговорат и кој јазик го зборуваат. Мажот кој е роден во Македонија изјавува дека го зборува македонскиот јазик, додека сопругата која е родена во Бугарија вели дека го зборува бугарскиот јазик. И тоа е точно, значи, во едно семејство, разлика во јазиците, знаат тие меѓу себе дека тоа се два различни јазици, и ова е во американскиот попис од 1930 година. Од него извадок, ова е како одиш на, во Виножито имаат. Ова од кај нив е земено. Славко за него збореше. Димитар Литоксо, 7821 етнички Македонци, емигранти во Америка меѓу 1897 и 1924 година. На пример, во 1899 година следат осум емигранти, во загради е дадена староста. На пример, Митон Ристо, 23 години, Анести Трајан, 26, Дуно Стојан, 29, Васил Стојан, 36, Филип Трпче, 33, сите од Битола. Димитри Карафил, 23, Папа Лазар Никола, 25, и Антон Богој, 29, од Монастир или Битола. Во пописот од 1920 година во Америка може да се види упатството до попишувачите, кое исто така може да се најде на американската страница на IPUMS организација. На 13-та страница се именувани токму јазиците кои Америка ги признава и почнува од албански, арапски, арменски, баски и така натаму. Под Б има бугарски, под Ц Croatian или хрватски, има далматински, посебен јазик. Потоа одиме понатаму, има грчки, Macedonian, македонски јазик, и до јидиш, еврејскиот јазик. Значи, ова е од 1920, рековме. Потоа ако одиме на 30-та година, пак попишувањето. Еве ги пак во 30-та година јазиците, значи почнува пак од албански, има бугарски, има грчки, како посебни јазици, македонски јазик, српски јазик и ова е од следниот попис во 1930 година. Значи, теориите дека не измислил Тито не држат. А ние постоиме од времето кога Тито бил во пелени. Е, така, добро. Јас сум долгогодишен иселеник во Канада и уште од почетокот, како младенец, се зачленив во најголемата македонска национална организација надвор од Република Македонија, организацијата Обединети Македонци, во која и членував, па подоцна бев и претседател, и најголем успех на организацијата и мене лично за време моето период како претседател беше во 2008 година, кога канадскиот премиер Стивен Харпер беше гостин на Гоцевата вече, точно и по повод 50 години на организацијата. Потоа долгогодишен член бев на Македонско-канадскиот комитет за човекови права, кој потоа се преобрази во меѓународно движење, Македонско меѓународно движење за човекови права, бев и претседател на истата организација, нивни претставник на ОПСЕ конференција за човекови права во Варшава, потоа за човекови права одсекот на Обединетите нации што е во Женева, еднаш во Женева, а вториот пат имаше состанок и во Виена, така да претставував македонската заедница и македонските борци за човекови права. Тоа се беа пошироки делегации, каде што имаше учесници и од Егејскиот дел на Македонија, Пиринскиот, и од Албанија.